Со свечена изјава, луѓето кои ќе ја претставуваат законодавната власт во локални рамки денес и официјално ја презедоа советничката позиција. Советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ на локалните избори на 24 март освои 6458 гласа и девет советнички места. Советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз и Здружената опозиција освои 4092 гласа и шест советнички места. Од стариот совет, мандатот го продолжуваат тројца советници од ВМРО-ДПМНЕ. Опозицијата е комплетно нова, а во советот за прв пат влегоа и двајца Роми. Претседателот на Општинската изборна комисија Благој Стаменков им ги врачи уверенијата, а по предлог на кандидационата комисија за нов претседател на советот, мнозинството во новиот состав довербата по втор пат ја даде на досегашниот претседател Благица Андонова. Воздржан старт на опозицијата во изборот на старо-новиот претседател како заеднички став на советничката група, но претседателот Андонова нагласи дека тука се за сите граѓани на општина Виница и сите заеднички треба да работат во нивни интерес. Од ова место, во овој момент, јас ветувам дека ќе работиме во една позитивна атмосфера, со една сплотена и истакната конструктивност во работењето на Советот на општина Виница во периодот што следува пред нас, нели? И секако дека во целост ќе оправдаме довербата на граѓаните на општина Виница, од кои што граѓани сме изберени да бидеме претставници, членови на овој највисок законодавен дом или орган, како сакате, на општина Виница, а тоа ние секако дека ќе го направиме со донесување на безброј одлуки во нашиот мандат, со кои што одлуки ќе го подобриме живеењето или тоа ќе биде едноставно за доброто на сите граѓани на општина Виница. Со оптимизам за успешна соработка на релација законодавна и извршна власт и градоначалникот Дончев. Ви го честитам најпрво изборот и сега и верификацијата за советници на Советот на општина Виница, да ви посакам многу успех во работата, да ве охрабрам сите во наредните состаноци да имате конструктивни дискусии, многу предлози, сугестии, со што ќе придонесете за подоброто живеење на граѓаните на општина Виница. На првата конститутивна седница беше формирана и Комисија за мандатни прашања, избори и именувања во состав Благица Андонова, Дарко Јангелов, Јулијана Момчилова, Риза Салиов и Мите.